почитувани, СДСМ на граѓаните, им понуди за градоначалници, кадри од транзицијата, луѓе кои лично профитирале и стекнале богатство како резултат на приватизацијата на Бранко Црвенковски. За душпесната слика која СДСМ сака да ја представи Захари Локвенец, се крие човек кој профитирал токму од времето на транзицијата. Неговото лично учество во приватизацијата на Прилеп е видливо. Фактите се следни. Прво, Локвенец купи објект, погон, од 4000 метри квадрати во Ритекс преку фирмата Гинис. Ритекс беше фирма која е обезвредната, а потоа незиниот имот го приватизира Локвенец. Второ, додека за повеќето прилепчани, транзицијата значеше сиромаштија, за Локвенец тоа значи драстично богатење. Сада денес тој поседува деловни објекти и стамбени објекти во вредност од околу 1 000 000 евра. Дуќани во Прилеп, станови во Скопје и куќа во изградба во Бардовци. Трето, во 2006 година, Локвенец соработувал и си Димитар Богдан, близок пријател на Бранко Црвенковски, директор на Тутунскиот комбинат, кој доби 5-годишна затворска казна заради злоупотреба на службената функција. Фирмите на Локвенец фактурирале на Тутунски комбинат околу 4 милиони денари во една година за набавка на принтери и блузи. Додека фирмите од транзицијата се затвораа и обезвреднуваа, Локвенец ги купуваше. Оттука сосема известно и дека функцијата градоначалник ја гледа како можност за стекнување на личен имот, профит и напредок на своите фирми. Се обиде да ги излаже прилепчани и со гасификацијата, но потоа го снема. Не кажа како ќе го реализира овој проект. На Прилеп не му треба кадар од транзицијата, кој ќе го води градот. На Прилеп им треба напредок и проекти кои ќе значат конкретно решавање на проблемите. Тоа се прави во моментов со општина Прилеп. Ви благодариме.